kabër. Duaje Perëndinë, duaje Zotin tënd, mos harro të mirat për ty që i ka bërë. Perëndia është dashuri, Perëndia është dashuri, Perëndia është dashuri, për këtë dha Birin e tij. Perëndia është dashuri, Perëndia është dashuri, Perëndia është dashuri, për këtë dha Birin e tij. Ta duam njëri-tjetrin, vjen nga Perëndia. Gjitha marrin fund, por mbetet dashuria. Ta duam njëri-tjetrin, është dhuratë nga Perëndia. Të gjitha marrin fund, por mbetet dashuria. Perëndia është dashuri, Perëndia është dashuri, Perëndia është dashuri, për këtë dha Birin e tij. Perëndia është dashuri, Perëndia është dashuri, Perëndia është dashuri, për këtë dha Birin e tij. Perëndia është dashuria, Perëndia është dashuria, Perëndia është dashuria, Perëndia është dashuri. Haleluja është dashuria, haleluja është dashuria, haleluja është dashuria, Perëndia është dashuri. Perëndia është dashuri, Perëndia është dashuri, Perëndia është dashuri, për këtë dha Birin e tij, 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 për këtë dha Birin e tij. Слушатели миле, мужи, жене и деца, добро ве нашле и со сѐ свое срце ве поздравуем. Сме рекле овја пут да ве прегледаме со оја снимане и веруваме и молим Бога да фати место сваки реч, место со све срце ваше. Дијата стара од Библа, прва пиеса, значи Тора израелска, е една либра многу хубава, али не е цела. Она прегледуе персони да ги насипе планој Богове за овја живот. Што мислите, профети? Требе да курталите луѓи од џунае њине и да омирите Бога, он требе да сакој проблем од луѓи, да куртали од Сатане и да дигне за кашто реч Бого да биде во дуња. Овја персон, он се зови Месија. Се знае се Израелити од време Језусово се чека да сенка његова да царуе во цела дуња, да го прегледуе и ваше и овја нешто. А е овја сам Језус Месија, ели не? А е овја што курталив со само Израелити, ели сви луѓи? Ако е он бив тоја Месија, мие требе да го курталиме, ако не е он, он требе да е улав ели мамлив. Ќе го земеме, на пример, овогоа персона Језусового на овја тачке. Ка се родив Језус, не се родив ка што е ред. Језус се родив од една верна дејка, што име ги било Милјам. Близу профеција Јешајаут, шта он реко: „Една верница ќе остане трудна и ќе роди едного сина, а он ќе се назуе Имануел“, што значи овја реч Бог со нас. Овја родене, ка што реков енџел Габриел, што му реков Милјаму: „Ваздух убаво ќе ти биде на тебе, и снага Богова ќе го пристали лудо што ќе се роди и ќе биде чуено, Језус се родив во Израел, место Бетлехем, со близум префеција Михам, што таке рекла: „Во Бетлехем, земна Јудина, ти не си никад безпотребна, земна од Јуда, што ќе илиза од тебе еден цар, што ќе те води народ твој од Израел.“ Језус се родив во фис царски, од Јуда, он бив унук од цар Давид. Некабаетен, Језус бив таке више од ред. Многу луѓи хубаве живиле во дуња и кад ќе го истрет оја со ум, ќе видиме се колку праве биле и толку ќе ги видиме се биле и ѓунатари. И сега што повише го молит Бога да го поклонит, али Језуси никад не му требало да моли, се он никад не прави грешке и не му бив потребен за, не му бив чуено Богу и еден пут ги реков луѓим што го противиле него: „Кој, реков, од вас може да ми стај кабает за некој гре?“ Се ли само Језус бив осигуран, се ли он немав ниеден гре. И апостои негове го знеле се ли учител немав ниеден гре, се ли живиле и се дружиле со него 3 години пуно, и други ред, се ли Језус Месија, и немав никад ниена грешка и кабает. И уста негова никад не блудив за луѓи што го шпотале него. Го шпотале они немав гајле. И на едно место друго било пишано се Језус бив чујек, сајбин, безкабаетен, неискалавен, неразлутен со луѓи што прајле грехој. Али не е убаво се ли во оваја дуња лоша имав еден чујек што не му требало да враќа срце или да се извинуе Богу за ѓунае. Велене Језусово за ѓунатари било таке више од ка што требе. Сваки инсан хубав не го сакав лошо да пае и да види како прахет. И сваки чујек пашен му се види блудно за нешто неправо. И ваки Језус Месија бив без никаков гре. И е сигурно се он сам грео ге мрзив, ге мрзив и ѓунае. И таке било, се он гледав само да се далечи што подалеку од ѓунае, али било и друганако. Наместо да даде место ѓунатарим, он се дружи со ни. Јав леп со ни, муабети со ни, кажуав жал Бог за ни. И кад ќе вратите со ѓунае одке Бога, он ге примав со руке отворене, и кога го катилиле луѓи со вера негова, он ги велав: „Не требе да го гребете овја луѓи праве, туку ѓунатари“, али за овја што противиле, го викале негов другар ѓунатарски. Не ли е најхубаво што еден чујек што го воли највише ѓунатари? Не ли овја најпашен чујек од све што живиле? Пуштет Језусов за да му поклони ѓунае негове биле више од колку што требет. Ниеден префет што имав во дуња немав право да џини да поклонуе ѓунае луѓим. Али ка му го донесле Језусу еден човек парализуан, за да го здрави, Језус прво му поклонив ѓунае и после го оздравев. И после, еден учител од вера го акузурав Језуса за овја работе и му рекле се ли: „Само Бог може да ги поклони ѓунае.“ Он што ги реков, се ли има снага да ги поклонува ѓунае луѓим во дуња и да ги оздрави. Каков пуштет убав имав Језус. Убавштине Језусове биле више од ка што требе. Ако Мошеу и Велијау и еден профет друге имеле пуштет за да прајат оваја убавштине, никој ни еден не направ и не могов да направ ваке убавштине. Ги оздравев бовне, ги им донесе очи тија што не виделе, истера лошоштија од срце, Го смири језере здивјено, оживе умрене. За овие он завршив реч што се рекло во Вијата стара: За овие што дошов измечар да куртали дуња, ваке се пишало во стара либра профетова Јешајау, што требе да прае многу нешта и направив. Дојдене Богово и завршавање од чеверија Сатанова, овја измечар и таке требе да прае. Таке ка што прае ѓунае овому народу и како ќе видиме во подалеку. Али прво да видиме за више натура Језусова, зашто чуле и за негово свакој се почукав и вели: „Откеде оја чујек је добив тија наученице?“ Што он вели: „Блазе тоја што има пашно срце, за да го гледа Бог, Бога.“ Свакој го гледа со мерак. Една жена мужена и направила одвенчане со него, се пукнато срце. Ако сакате што ве противи, молим те за тија што ге газив. Све што сака да ви прае луѓи вам, ги ге прае таке и вие. Тоја што сака од вас да биде голем, да биде измечар ваш. Али тоја што вас сака да биде први, нака биде измечар ваш. Ка чуеме овја речој убаве, мие се чудиме. Што вели тија луѓи? Што реков Језус? Многу време напре заборав, никој ваке ка него. За ваке Језус илезов ка што напрев се зборило во стара вијата. Што вели? Требе да научи луѓи свује, да ге рани со жалост негов. Овја профет требе да постане меѓу чифути, требе да биде еден чифут. Овја персон требе да биде некој некај профет, али требе да биде профет над профети. Со други речој, он требе да биде профет Месија. Ќе читаме оваја пиеса од пишуене од Бог наш. Ја ќе дигнем еден профет меѓу брачат мује ка мене, и кој ќе го слуша овогоа профета, ќе го загинеме од народ. Мрешка Исусова беше не ка ред и пут. И на живот негов Језус гим кажав убаво народу за мрешка негова и на место гим декларуав се ли ќе се крсти на први ученик. На многу места он гим декларуав се ли ќе се крсти на први ученик негов. Када чув оја декларата, реков: „О Бог, тебе ќе ти се деси нешто тебе.“ Али ка чифут Језус го искарав, зашто реков: „Овја Господу и не требе да умре ваке.“ И му реков: „Ја не го имам оваја од Бога, туку од Сатане.“ Беше 33 године ка дојде време негово за мрешка Језусова. Противници негове, што имале чеверија, на тија време, му пратиле ноча војници да го арестират. Ученици сакале да го бранит Бога негово. Језус гим дав право, одка дале право за да му вратит сабла, Језусу гим се дало војници. И подоцно, тој акшам, одкога чеверитали го играле и го тепале него, он само ги гледав. И вутре јој војници романски му законувале на крст руке и ноге. Не ге противив, туку молив Бога за да потврдни негове. Се молив Бога и му реков: „Хеј, море Отец, поклоним ги, се они не знаат што работат.“ Ка беше обесен на крст, чеверитари го играле и му се смијале, али он не гим одговорав. После 6 сата, обесен на крст, со страшен глас гим викнав: „Сајбио муа, сајбио муа, зашто тргна рука од мене?“ Не заш да тргнеш, туку зашто си ге тргнала. Овја речој реферуат на една пробоја што зела крај. Језус обесен на крст, ги исчоа све грео од цела дуња. Се напре една клетва во место наше, и затоа Бог врати рбет њему. Се оја рече од Псали 22, што е една профеција месијанска за крстеница његова. Иако оваја практика ќе била позната на тија време, со други речи Језус кажував оваја профеција прае ка што вели она сама. На крај Језус викнав: „Све што ка што било планирано се прае.“ И на тија време га отпушти глава и даде душа. И на тија време Језус ге омија све џунае од села и од дуња. Језус не бив подморан за да умре, могов и да куртали, ако да он сакав, али не од сам умрев. Он се казнав за џунае инсанске, ка што реков сам профет, многу време и порано. Ова е казна што он отвора пут, значи омирене со Бога. Панале на њего и мие сме оздравеле и од ране негове на Месија негова. Ова е казна што отвора пут, значи омирене со Бога. Све панале на њего, мие сме оздравеле од рање негове, намешта и негова. Ние сви скитаме тамо-вамо, као овце богове, Бог ге породив на негове све џунае наше. Го гваниле него тешко, али он истрпив, и све време само траев, ка некое јагне ка го спремале за да околет, ка некоја овца што га готвиле за да га стрижет, га врзале, него го казниле со мртва казна и го испратиле со мрешка, али никој не цепив глава. Он се уби за греој од народ. Му цактирале гроб његов со џунатари, али он се закопав со иманете. Иако он не направив никад гре и никад не исмамив. Апостол Ихани, што се дав и зборив што он бив тоја, што кажуав за мрешка Језусова, реков за учетилеа негового. Он бив курбан за мирне, за мие, за све џунае да мие наше. Али не само за наше, туку за све цела дуна, и таке право мрешка Језусова била посебна. И не била само за Израелити, туку за цела дуња и за сви луѓи, за мене, за вас, другари и другарице. Порука друга ќе га чуете на страна друга од рака. И реков за учителя негового, он бив курбан за да мири све џунае наше, али не само за наше, туку за све села од дуња. И таке право мрешка Језусова била посебна и не била само за Израелити, туку за цела дуња, да сви луѓи знаеме и за вас, другари и другарице. Ајде, хапа пусни со мене по ено каве да испиеме, ракија нејчем, она ме трује, а срце мује болест болује. Ракија нејчем, она ме трује, а срце мује болест болује. Да учиниме муабет еден, можда ти можеш да ми поможеш, да ти искажем дерто и своје, можда се хапав исто ка твоје. Да ти искажем дерто и моје, можда се хапав исто ка твоје. Година бедна одамно пројде, треча сум фатив. Овде со тебе туѓина апап, тешка е многу, само кој видев, тогу аз знаем. Туѓина апап, тешка е многу, само кој видев, тогу аз знаем. Сви профети и луѓи чуене умреле и се закопале. Мрша нина се напраила пепев, пра, само мрша његова Елихаова, што отишло горе во небо. Језус Месија умрев, се закопав, али оживев одка умрев. И ка што кажав сам, на тречи ден станав и оживев од гроб. Иако противници негове го закопале и војници негове го чувале, и после он јопе се поткажав на многу места, и за 40 дена он гим се кажував многу луѓим и десам његовем. Али он и не верувале се ли учител њин оживев отекра, од што умрев, и сега верувале се ли го виделе со очи свује, и подосно они се динале и нагоре и се ошов за во небо. И сега он живи заедно со Бога. Од сви луѓи што живееле на дуња, Језус е едино што одка умрев и јопе оживев. Умрен за други пут и неумрен, и зна неумрен више за други пут. И што оживев Језус од мрешка е реална, што вртетирав персон други син хинин и се он ќе биде, што ќе курталуе и се цела дуња. Чујте што убаво е он. Профети Језус друге за дојдене, и за други пут Језус вели: овја е немогучно. И ниеден префет напрешен не гим јавив децам његовем пред да мрешка свуа. Вели ќе се врача јопе после мрешка. Он гим велав често за ќе се врача јопе и деца његове седале неспано, за да очекаат његов префекта, биде готове да даде одговор за живот њин. И гим реков: кад ќе се вратиш и овја време, ќе дојдет од небо и ќе ге види свакој, ако и ќе полаат да биде цар во цела дуња. И многу пута се зовет синој Богове. Во Одијата стара се наоѓа една тачка за што кажуе, за што вели: Прегледана на видело од ноќ и виде, поле што иде едно, ка син Богов, и лај он дојде, он што не мреј, значи од Бога. Он Бог го носеше. И њему му оставив пуштет, верност и цар во дуња од све народ, комсие и језици. Да му биде измешар пуштет његов, нема да го пројде никој. Језус се стај да биде не само за народ израелски, туку на све дуња, за да го врати на голема снага Језус Месија. Е многу голем. Офис његов е поголем од еден офис друг, што неразбрано од титул што чува. Некој заедно вели, он е душа Богова, али он е син Богов. Пред да се врати од енџел Гавриет, гим реков Милијам и матери Језусова: Он ќе се зови син Богов, и овја останав ка титул за Месија, али за ваков Месија. Спремен, Језус не реков ќе бидем еден син Богов, туку син Богов. И овја реч Месиин е тачен за ќе биде син други Богов. Еден поп му реков: Ќе те закрвнем со Бога живого, и ми кажи, а си ти Језус Месија, син Богов? Језус Месија му врати: Ти убаво го реко, сега ја ќе ти кажем многу бргу, и ќе ме видит сенат на десно место, на десни страна од пуштет голем богов, и после летајчи понад облаци од небо. И тога поп ги шепјалишта свује и му реко: „Опсуа Бога, не, реко, што ни требе више овја вакве. Он требе да умре.“ Се знае се не убаво за кшилтари израелитске, се негово, не го чекале оја врачане негово убаво. Али аје таке се Језус тражив да биде Бог? Исчитајте потамо на Унџел Јоханов, кога Језус гим реков пред да се врати: „Авраам, јас сум и овја реч, јас сум је реч Богов. Водијата стара, што реков: Јас сум бив, јас сум, и ја ќе бидем без крај, Алфа и Омега, почеток и завршен.“ Каков беше овја раксион удехин за овја деклерата? Се кажуе се они динале камени за да го удрит него. И Језус гим кажав: „Ја, Отец, значи Бог, сме еден.“ И на сакоја страна Јуде го разбрале овја реч и опет таки гаџале него со камени, за да го убиет него, и му рекле: „Не фраме на тебе со камени за вепро убаве, туку за лаже твује, што го праеш себе Бог, али ти си само инсан.“ И послем Језус гим реков на молене негово зџно: „Не ти се молим тебе само за овја, туку и за тија сви што речој њине верует на мене, ка тебе, Отец, ти со мене си он, таке сви заедно да бидеме најена, за да разберет во све дуња се ли ти ми си испратив. И ја гим даде изен за они да бидет најена, исто кај ја со тебе, што сум најена.“ На прочист Језусов, Јуде му рекле гувернатору ромакски: „Мие имаме еден закон, и на овја закон он треба да умре, се ли сакав да биде син Богов.“ Лај јоште нешто. Јуде рекле за Језуса се Бог је Отец негов, и он је син негов, и стаив себе за него со Бога. И за овја кој бив Језус од Назарет, не знае се Бог је Отец, али он је и други персон по него. И во Дијата стара пишуе, Бог се реферуе на мнозина, кад, да речеме, ни почеток, ни во капитул 1 и ред 26, ќе читуеме. Ќе го направиме чуека да наличуе на нас, и јопе на почеток од капитул 3, реч 22, вели: „Лај чуек се направи као некој ка нас. Се ли го познава и убавштине и лошоштие. Да го направиме од сега, не пушти рука да јаде од таја вочка и од живот.“ Да го направиме од сега, да не пушти рука и да јаде од таја вочка, од живот и да живи дувек. И затоа Бог го истера од башчата. Во Либра Јешеаова Бог вели: „Кого ја ќе пратим и кој ќе иде за нас?“ Кога Библија кажуе се Бог е еден, значи Бог е еден и не одвоен, и не одвоен од нас, и не е еден персон. Друг сега Израелити вели: „Ен народ, ен језик“, што значи еден народ заедно се многу луѓи што зборит еден језик. Реч син Богов и реч Отец реферуа двајцам сад од тројца персона, од хинија, значи ка ко се воли Отец со сина негови. И син нешто има една натура и износуе све аманати Отцове и со све планој Отцове ќе биде на него. И за овја Језус бив свако пут Син Богов, и овја егзистирила сваки пут во хинија, за таки Језус не се направив Син Богов, ка што се раѓа инсански, и таки што се направи кога Језус се родив. Во Унџил од Јохана сме чуле се реч се острамотив, што значи реч Језусов артитект и створник. Извир од што илезов Отец е еден инсан. Он се направив сајбија, он га доближив со мост, хумнера негранична Бога и инсанска, што инсан може да живи со Бога дур века. Пред да се роди он, еден енџел му реков Јозефу во сон: Јозеф, син Давидов, немој стра да земеш Михана, вереница твуа, се ли лудо твује што се прае, се прае од вазду Богово. Све оваја би да си напрео реч Богов на профекти Јешахау: Видите, вереница ќе остане трудна и ќе роди дете, и он ќе се зови Имануел, што значи Син Богов и Бог со нас. Сега во небо, одка умрев и оживев, он Језус, останав чујек Бог. И едино што врзуе Бога со инсана, Језус Месија, инсан што са живоив за да биде курбан за луѓи. Јене луѓи порано ге противиле декларате што сме читале ка горе. Они велит овја учене за хинија од тројца персони, Месија, греој старе, и за омивуане џунае од еден крв што ќе пане, од некој што курталиле, ово дошло после од кад се заступев кришеризим, ели, ако сакате друго, све оваја пишуване ќе го најдете во либра од Занофила и се пратив во ка се створила либра од стара вијата за вера и за тија за Јуде, а некоје противит се Језус не умрев на крст, што зборит во незнано. Али кажуе тачно во млада вијата, што вели е исти персон што се родив и се пови и се крсти, и ги им се кажа и опет деца му од после, одка умрев. Многу што верует, примаат се Месија Језус, Језус Месија, е за него, ошов за негов народ, Израел. Се ли беше он Језус Месија, чифутски, али претендуав Језус се ли умрев за све џунае дујске. Ама Језус само кажа, се ли може дина во публик, стап од змија во шкретира, таки требе да се дине и народ, и син, и инсанов, и свакој кој веруе за него, да има живот дур век. А ја кад ќе идем нагоре, сви луѓе ќе ги земем при себе, вели Језус. Имам и овце друге, вели, али не се од тоја котар. Значи од Израел, ја ќе ги соберем и тија, и тија ќе му ги чует глас мој, и тога ќе бидеме еден булук со еного овчара. Сме разбрале што праете Језус Месија, ка сме читале унџи и сега мие требе да пристанеме. Мие не можеме да се динеме во небо, али Бог со Сина Негового слиза на наше нивел да не одбере наше проблеми, да омири нас со Бога и да не прима во небо. Али како можеме да контролираме со Господа? Језус не само шо умрев на крст, држејќи греој наше, туку сега е жив. На пример, одка оживев текра. Може да се врземе и да се дружиме со Него. Језус не е далеку, на друга страна од козмос, али Он со солуг Негов е овде. Сега Он е горе, Требе само ено молене, ка што вели убав реч. Не речи во твује срце кој ќе се дине во небо, значи кој ќе го слезе на земна профета, Месија, вели Библија. Близу го имаш реч. На уста твуа, во срце твује, сели ако го речеш, сели Језус је Бог, тако во срце твује веруеш и Бог да оживе. Од умрен ќе курталиш, сели свакој кој вика Бог ќе куртали. Сели Бог толку га волив дуња, колку ги пратив Сина Његово, за да се стај на наш нивел и да ми каже за наш живот многу убав и да умре во наша земна. И да прати и да прима наше греој, казне Богове и да живи дур век со Бога на дуња. Казна Богова и да живиме дур век со Бога на дуна, на другата дуна Негова. Одка се дина во небо, Бог му прати ваздух Његово, за да живи со ни и што го верует Него и да им ги мена живот њин што да личи со Његов. Језус је једини што може да ти поклони ѓунае твује, да те прима во небо, сели и Отец Бог го пратив за овја. За овја работа је оваја. Што е врзуване и какво е со него сега? Библија вели, кој има Сина, има живот, значи курталене. И кој не го има Сина Богового, не го има живот, и кој веруе на Сина, го има живот дур век, и кој не веруе на Сина, нема да види живот. И лутене Богово ќе остане на њего. Још не е многу доцно. Ево обечане Језусово, лај. Пред врата Богова да седиш и да чукаш, кој ќе не те чуе и кој ќе не ме чуе мене и ќе ми отвори врата, ќе влезем ке њего и ќе јадем заедно вечера, он со мене и јас со него. Амен. Sa i humbur që jam, kur Zotin nuk e ndjej pranë. Sa i humbur që jam, kur Zotin nuk e ndjej pranë. Rreziku po më rrethon në të katër anë, bërtitem me zë dhe po qaj. Më merr pranë teje, o Zot, se kam nevojë për ngushëllim. Kam nevojë për dashuri, kam nevojë për hirin tënd, kam nevojë për gëzim nga ti. Më merr pranë teje, o Zot, se kam nevojë për ngushëllim. Kam nevojë për dashuri, kam nevojë për hirin tënd, kam nevojë për gëzim nga ti. Tregova Zotit lutjen time, tregova Zotit lot e mi. Tregova. зор. Сеќам ме вој пангошли. Ме ме пранцеја о зор. Сеќам ме вој пангошли. Кам ме вој па дашури, кам ме вој па хиринтон, кам ме вој па гзим гати.